Дури една од пет текстилни компании во Источна Македонија не ја исполнила законската обврска да им исплатат минимална плата на вработените во износ од 12.000 денари. Истражувањето на Штипското здружение Гласно, со кое биле опфатени 25 конфекции во овој дел од државата, практично довело до овие податоци кои сами по себе зборуваат дека конфекциските фирми се соочуваат со проблем како да обстанат на пазарот во услови на значително зголемени трошоци. Останува отворено прашањето дали тоа што дел од работените не ги исполнили зададените норми е причина или оправдување за неплатениот износ, но едно е сигурно, собствениците ќе бараат до прецизирање на дел од одредбите. Бидејќи номинираните позиции мора да бидат јасно прецизирани со усогласеност на индустриите и индустриските гранки според начинот на остварување за нормата. По-конкретно, работниците мора да знаат која е реалната норма за да знаат колку ја остваруваат и како се обезбедуваат својата минимална плата. Тоа на што никој не дава одговор е колку од конфекциските и другите работници се принудени да ја вратат разликата од по-ниската и повисоката минимална плата, бидејќи во јавноста се зборува дека има такви случаи, но никој не смее јавно да ги коментира. Нешто слично како кога се воведе регресот или популарниот К15, кога одредените форми поради неисполнувањето на оваа законска обврска беа санкционирани.